Матичните лекари денеска го стопираа своето работење во периодот од 12 до 16 часот. На ова се приклучуваат и матичните лекари од Штип, со цел да ја подигнат свеста за неблагодарната состојба во која се наоѓаат моментално. Бараа да се донесе закон за заштита на лекарите по случајот во кој беше убиен матичниот лекар во Скопје. Краткотрајно неработење од 12 до 14 до 16 часот. Денеска сакаме да го изразиме нашиот револт заради недонесувањето на законот за заштита на лекарите и жалост за нашиот убиен колега, матичниот доктор од Скопје, Ацо Трпеновски, Трповски, всушност. А денеска нема да работиме, со цел да ја подигнеме свеста за нашата состојба неблагодарна во овој случај, во цела Македонија. Итни случаеви не можеме никако да вратиме, ама вообичаените работи, обични прегледи, контроли, препишување на лекови ќе биде паузирано од 12 до 16 часот. После тоа продолжуваме со нормална работа. Граѓаните на терен во Штип го поддржуваат протестот на матичните лекари. Велат дека заштита треба да има во секоја сфера. Тие спасуваат живот, а нивните се во загрозувачка ситуација. Децидни се штипјани на терен. Треба, зашо не треба? За сите треба да има, и за судство, и за правосудство, и за општина. За сите треба да има поголема заштита и правилници, и закони, и тоа сѐ треба да го направат. За сите треба да има заштита голема, не само за матичните лекари. Го поддржувате ли протестот? Да, зашо да не? Лекарот Ацо Трпковски беше пронајден мртов со неколку убодни рани во неговото возило во четвртокот вечерта. Матичните лекари децидни дека е неопходно да се донесе закон за докторска дејност, во која ќе се дефинираат условите, правата и должностите на лекарите. И лекарската комора реагираше со барање од надлежните брзо да се расчисти убиството на лекарот.